За рудникот Казандол одлуката е исправна. Управниот суд донесе присуда во корист на владата, отфрлајќи ја тужбата на концесионерот на рудникот Казандол Сардич МЦ против македонската влада за едностраното раскинување на договорот за експлоатација, информираше владата. Во правосилната одлука на Управниот суд наведено е дека одлуката на владата за раскин на договорот за рудникот Казандол е законита. Судот најде дека врз основа на правилно и целосно утврдена фактичка состојба, владата правилно го применила материјалното право кога на тужителот Сардич МЦ еднострано му го раскинала договорот за концесија. Причините кои се сметаат за основани е тоа што концесионерот во рокот 2 години до денот на доделувањето на концесијата не ги исполнил обврските да изгради постројка за експлоатација на катоден бакар со капацитет да процесира најмалку 50% од експлоатираната руда и после 2 години од почнување со експлоатацијата на вториот рудник да изгради фабрика за производство финални производи од катоден бакар со капацитет најмалку еднаков на годишниот капацитет на постројката за експлоатација на катоден бакар, се вели во пресудата. Од владата велат дека остануваат на својот став дека ги поддржуваат инвестициите во земјава и дека создаваат клима за економски просперитет и квалитет, но исклучиво согласно утврдените законски норми и прописи. Во меѓувреме, екоактивистите на југоистокот за утре најавија алармен карван на Струмица и селата против изградба на рудникот за бакар и злато и ловица штука. Владата која што треба да ја одземе концесијата уште од 2016-та, веќе некое време нема никакви сигнали, никакви знаци по однос на тоа прашање. Трпението на народот, трпението на луѓето и на оние кои што не сакаат да има рудник овде, од јасни причини, полека како да почнува да се губи. Јасно е тоа дека мора да се одземе таа концесија и ние сакаме со тој настан да свртиме внимание на поголем дел од јавноста овде и да укажеме дека конечно таа концесија мора да се одземе. Организаторите велат дека карванот ќе се состои од автомобили и мотори кои ќе поминат приближно 60 на километри по определена патека, движејќи се во колона со намалена брзина.